ВМРО-ДПМНЕ за Штип и Кочани ќе бара нови координатори. Ова е одлука на Извршниот партиски одбор и таа доаѓа откако досегашните координатори Никола Мицевски во Штип и Иван Иванов во Кочани беа избрани за пратеници, а паралелно со таа функција не можат да ја вршат и функцијата координатор. Штип и Кочани се двата најголеми центри во источниот регион, а функцијата координатор е една од најпрестижните и најмоќните. Оттука ова се нови предизвици за десетици кандидати, но и период во кој неминовно ќе се случуваат внатрепартиски прегрупирања. Што тоа ќе значи за партијата ќе се види отпосле, но функцијата координатор во ВМРО-ДПМНЕ тие што ја имале, ја опишуваат со чувството како да седиш на 100-ти кат. Сѐ е под тебе и гледаш далеку, но ако се заборавиш, спуштањето не е со лифт. Ова главно го знаат сите, па оттука и секогаш големата селекција кога во прашање е оваа функција. Во исто време промени во општинските организации најавија и од СДСМ, иако долго во опозиција, турканици за општинските претседатели има и овде. Тие одамна заборавија како е да си на 100-ти кат, но се надеваат дека еден ден таму ќе бидат и тие. Но тоа треба да се сработи, а Зоран Заев не е задоволен од некои претседатели и е со намера да ги менува за подобри. Според статутот на СДСМ тоа право го има претседателот и промените најверојатно ќе се случат наскоро. Кои градови висат се знае во Струмица, но промени секако ќе има. Според партиски извори, рокадите би се случиле во периодот од 2 до 3 месеци, време кога најверојатно ќе се одржат парцијалните избори според ВМРО-ДПМНЕ и почеток за подготовките за вонредни според планот на СДСМ.